Ja sam Čičko Andon Dončevski, roden 1935. godine. Pa ja sam Skopjanec, meni dušata mi je skopska. Go sakam Skopje posle polnoć, mokri ulici, koga ki izdiše, koga stišuva gradot. Rano sa bajle, po pet i pol, koga obično stanuva. I nekade posle 11. na večer, koga ќе се умири куќата. Тогаш градот врие. Па има вака едно убаво сунчево предпладне. Тоа е период на затишје, на мир, кога ќе се од джунглата на асфалт ќе се прибере фауната во своите живеалишта и она мир околу 7-8 часот на вечер, може да ги слушнеш децата како се играат пред зграда. Дента за мене. Од 10 до 1-2. Сабајле? Во 5 саат сабајле. Попладне, затоа што е порастеретено, заради тоа што нема толку многу гужвини собраќај и заради тоа што можеш духот на Скопје тогаш да го осетиш. Дефинитивно ми се утринските часови, кога ќе станам во 6 часот наутро, кога е буквална тишина, безградски метеш. Најубав период од денот ми е на пладне, кога можам да прошетам, посебно после работа. Најубав период од денот утрото. Дефинитивно утрото. Наутро. Не според климата, туку според надпреварите што сме ги играле. Негде мај месец кога липите ќе почнат, го сакам во октомври кога се менува, уживам во најжешко време. Значи Скопје кој ќе прсне 40 степена. 15 јули до 15 август. Есен и пролет. Скопје кој мириса на липите на Партизанска. Пролет. Есен. За мене ако ме прошеш сите, ама ако е птен мора да бирам есен. Пролет. Сите четири. Можам да кажам зимата, ако има снег. Скопје ми мирисот на липи, така да ви рекла пролет. Радосен додека не дојдам, а сум тажен од ова што го гледам. Сообраќаво тука. Сиромаштијата ме многу ми е тажна. Јас се нервирам. Скопје не ме нервира. Знаеш, овдека 2000, преку 2000 години живееле луѓе, овдека имало и солзи, и радост, молитви. Камењата, земјата е натопена со емоции, со нашите помисли. Не може градот да носи позитива или негатива. Ух, многу работи. Ке немаме време толку. Се изгуби оне градски живот на добар ден и на добро вечер. Нерадот и ѓубрето. Загадениот воздух, ѓубрето, вулканицата. Гужва и нервоза. Воздухот, галама, некултура, нечистотија. Најмногу во Скопје ме нервираат тоа што луѓето се нервираат. Некако сите сме цело време во гужви, цело време кастиме, заглавуваме во собраќај и тоа ни ја прави цела нервоза. Најубави спомени од Скопје ми е Маџармало. Во оние летни месеци кога по таа калдрма ќе отидевме на Вардар, уште кејот не беше изграден, па се капевме и таа топлина. Тие штурци во тоа летно време, која све ќе се опушти, мувите што летаат, Вујко ми ме праќа, иди купи пиво и барај ладно да најдеш ладно фрижидер у Скопје пред 50 години, мисловна именка. Джамлиите, джамлиите, се утепујевме джамли играње на таа прашнава земја која ќе ја направи, изрендани рацете, так се маваш, ренту турион. Првата посета на поголемите паркови, Золошка, посетата на градски парк, посетата на Луна паркот кој што за жал веќе не постои. Тоа беше убава дружба на деца. И по цел ден да сме надвор, немаше мобилни телефони, зборувавме за книги, за плочи, кој сака рок, кој сака джез. Играњето на улица. Си се возевме со колата негова по тоа време и дури некош и одевме во школа, во школскиот двор со кола во основна школа. Најдрак спомен од детството ми е Сител Бамбини, затоа што пеев на Сител Бамбини и моето детство буквално беше таму, на Сител Бамбини, секоја недела, едно убаво, безгрижно детство. Постоеше еден бенд кој ја имав 11 или 12 години, Република 903-та, Пишар Планинци. Леписо. За мене е поим Леписол, кој што и беа една од причината зашто ја формирахме групата, која што понатаму продолживме да свириме, Октавиан. Леписол. Пу. Поточно лева патика, сакам BMW Alpine и тие песни. Лепи стол, Стефановски трио. Каролина Калиопи, Ареа. Може би Архангел, да. Меморија. Дано. Сегментот од филмот Пред дождот на музиката на Анастасија, мислам дека е енциклопедија Скопјаника. Gypsy Magic на Стале Попов би го гледала 100 пати. Gypsy Magic. Секако трст вија Скопје. Он е документарец за земјотрсот на 26 јули, каде што сум и јас една од тие жртвите на нарушење на згради.
сите песни за Скопје. Тоа ми е една душевна храна. Ова е само наше Скопје. Сакам BMW Alpina, но немам ни за Дрина. На Джамазов. Скопје радости ќе видиш дефинитивно. А градот убав. Скопје има микроклима. Ајде на здравје, Скопје. Драган Мјалковски, Скопје радост моја. Рафела Кара, Скопје, Скопје. Омилено мало ми е, мене парк мало. Се знае моето мало кај што сум одраснат, железничка колонија или Девар мало. Се разбира тамо кај што сум растала, Центар и Девар мало. Центар? Топанско поле. Чаир. Поново ми е расадник. Аеродром. Пајко мало, каде што работам. Вардар. Вардар. Тука нема дилема. Вардар е на прво место. Вардар затоа што Скопјанеци, кога се раѓаш, ти се раѓаш у дрес на Вардар. Вардар форевер. Вардар. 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 Иако играв за работнички, Вардар. Дефинитивно Вардар. Вардар. Елемент. Колосеум. Колосеум. Е, јас сум од Колосеум. Не знам, може да поише сум бил во Елемент. Колосеум. Ни едно, ни друго. Хардрок. Јас сум од хардрок генерацијата. Епте наради брейк хардрок. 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 Попрво хардрок. Оти таму се смував со една убава девојка италјанка и хардрок ќе ми остане во... Се извинувам. Многу убаво место хардрок беше. Честитам за работата. Сече и ова иначе жена ми... Јас водно го обожавам. Ако ми верувате, са бајле одев на водно догоре, поручек на тренинг доаѓа тука. Водно. Скопска Црна Гора не ми е многу истражена, а водно го знам од сите страни, по сите основи, така што водно. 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 Водно пешки со мотори возиме Скопска Црна Гора. И водно, и Скопска Црна Гора. Ретко која метропола го има бенефитот што го има Скопје со водно и со Скопска Црна Гора. Секогаш, во секое време ќе сакам да го видам Дебар мало, да идам да прошетам. Дебар мало. Чарши. Чарши, чарши. Дебар мало. Дебар мало. Чаршија. Ко бев млад Чаршија, сега Дебар мало. Чаршија. Дебар мало. Кафе Круг. Кафичот мајка ти и татко ти, на покоен Пижа, имаше така една посебна аура, тој кафич и тоа место. МЗ-те. Работнички. Работнички. МЗ-те. Па сега се пресели во аеродром, така да МЗ-те. МЗ-те, дефинитивно. Живеам и во аеродром. МЗ-те работнички. Не можам да одвојам. Не можам да одвојам. Не сум бил некој страстен фан на македонски кошаркарски екипи. Може да ги кажам финале МЗ-те работнички. Пак сум за Вардар. Ама и тука пишува Вардар во срцето, Македонија во душата. Вардар. Името, брендот е. Вардар. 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 Рака Вардар. Секогаш кога се спомнува Вардар, само Вардар. Вардар. Маната. Драмски. Македонски народен театар. Маната. Во Маната имам повеќе време поминат. Маната. Маната. Мислам дека ова не треба да се праша така. Маната. Археолошки музеј е нешто што до сега не е направено евар во Македонија. Па ми беше градскиот музеј на стара железниска. Музејот на современа уметност. Се радувам на новиот археолошки музеј, над 7000 артефакти. Прво што ги носам гостите кои ќе ми дојат во тој музеј, на кој ги сакаме ние националните старите, ни турска чаршија. Современа уметност. Музеј на современа. Природно научен музеј. Мајка Тереза. Музеј на македонска борба од поновите, инаку од пред овие, природонаучен ми беше така прилично интересен. Често одев со моите родители таму. Вардар клубот. Скопјанка ми беше бренд мене. Има Скопска пивара, има Европа, Офисалка Левисон. Бренд? Елена Лука. Па мислам дека најпознат скопски бренд е Смаре Джепова. Најпознат скопски бренд? Пеже и Гроздан. Најдобар скопски бренд? Тренд? Срцето на Скопје за мене е универзална сала. Не се. Не ми прави филмови. Седи не ме знаеш. Па фрази многу не користам, а користам пошо, зашто. Мене тоа ми е сладко. Се, ако можат битолчани да се зборат на битолски, зашто ние да не можеме да се збориме на скопски? Шу да правам се. Мајсторе, јас си измислив таа. Абе, ајде. Не замаре. По Скопска немата. Ке биде. Самата атмосфера во Скопје ме опушта. Шопинг ми е зен созерцување. Покрај Вардар, прошетките, кога ги гледам патките како плуат, баш ме опуште тој поглед на ке Вардар. Кога ќе се качам на мотор, бегаат проблеми бе.
листовите кога паѓаат вака, есеноска? Планините, водно најчесто или парк, така да природата. Во Скопје ме опушта што имам многу пријатели, многу познати. Мирисот на почетокот на зимата, не знам зошто. Најверојатно ми буди чувство дека е време за оној период на празници, на ќе биде ладно, дома сме сите да се гледаме. Ми фали во Скопје една слобода на искажување без притисок. На Скопје му фали кодекс на урбано живење. Повеќе урбани ликови. Љубовта меѓу луѓето, почитувањето. Ми фали добар ден, добро утро и добро вечер. Зеленило, зеленило и зеленило. Фали воздух. Фали повеќе мир, фали да нема галама многу, фали да биде почисто. Будење ни треба нам духовно, ако е тоа будење што јас би го замислувал, а тоа е еден цивилизацијски исчекор. А он не доаѓа, он доаѓа генерацијски, зависно од нас како ги воспитуваме, како ќе растат, дали ќе бидат писмени деца, дигитално, дали ќе знаат јазици, дали ќе читаат книги, култура, дали ќе шетаат свет, бидејќи ако шеташ свет, тоа го носиш после тука. Секако дека му треба будење на градот, му треба будење прво од преголемата урбанистичка преплавеност, би рекла, односно се ова што се случува дека градот претирано многу се гради и го губи собствениот лик. Од некултура, од простотилоков, од до пред 15 години Скопје беше Скопје. Скопје ме асоцираше стално на нешто убаво. Задни десетина години не би можела да го кажам тоа. На Скопје му треба будење и такако му треба будење. Многу будење му треба на Скопје од цела оваа заспаност. И да се разбудиме од оној сон дека некој друг треба да направи нешто за нас. Ништо не можеме да сториме без ние самите да бидеме иницијатори и дел од тоа. Будењата тргаат сами нас. Значи Скопје ќе се разбуди кога ќе се разбудиме ние. Кога зборам за сами си го изгубивме Скопје, не зборам за Скопје, ни туку зборам генерално како Македонија, затоа што тој дух што го имаше Скопје, тие ноќни журки што беа прочуени низ цела источна Европа, низ цел Балкан, ги немаме за жал. Ја немаме таа клубска култура, ја немаме таа домашна култура. Сменети се многу вредностите и на крајот од денот мислам дека треба да се разбудиме и малце да се организираме зашто гледаме вака дека не иде. Па таа културна зачмајаност во смисла што не се засакавме. Скопје радост ти ќе бидеш се додека имаш радосни граѓани, а за радост не е потребно многу, потребно е чист воздух, чиста околина, еколошки освестена нација и љубов кон Македонија, кон се што е македонско.